Министерот за надворешни работи Бујар Османи не верува дека Македонија ќе биде раздвоена од Албанија во евроинтегративниот пат, по се погласните најави дека тоа може да се случи, за што посочи и еврокомесарот за проширување Оливер Вархеи и портпаролката на Европската комисија Ана Писонеро. Сепак Османи не даде конкретен одговор дали доколку дојде до такво сценарио ќе остане неизвестноста до кога земјава ќе остане пред вратите на Европската унија. Ова не е прашање дали Албанија ќе ги почне преговорите или не. Тоа е прашање на Албанија. Ние го поставуваме прашањето дали ние треба да ги почнеме преговорите. Сметајки дека сме ги исполниле сите критериуми, дури и сме ги надминале и во поглед на политичките, и во поглед на економските, и во поглед на транспонирањето на европското законодавство. И затоа во мојот говор реков дека овој ѕид за започнување на преговори не само што стана символ на нашите европски аспирации, стана тест на кредибилитетот на Европската унија. Османи вели дека Македонија испорача и ќе продолжи да работи за започнување на преговори во обид да се искористи шансата која се нуди во јуни. Дебатата одвојување според него е погрешна, бидејќи малите држави треба да се засноваат на принципи и вредности, а не на тактики и стратегии. Потенцираше дека не сака да биде политичар кој во октомври трча и моли за раздвојување, а денеска моли да не се одвојуваме. Бидејќи тогаш не се држиме на принципите, тогаш не можеме да морализираме зошто Европската унија не се држи на принципите во нашиот однос со Бугарија. И тогаш и сега сметав дека овој процес треба да се засновува на стрикти критериуми на исполнетост на условите. Република Северна Македонија ги исполни условите, Република Северна Македонија испорача, нареде Европската унија да испорача. Во однос на прашањето со Бугарија, шефот на дипломатијата вели дека веднаш по формирањето на тамошната влада ќе бара одржување на меѓувладина комисија за договорот за пријателство и добрососедство, каде што ќе се прави објективна проценка на степенот на неговата имплементација. По најавата на еврокомесарот за проширување Оливер Вархеи за можно раздвојување на Македонија и Албанија, премиерот Зоран Заев во понеделник на средбата во Брисел ќе бара објаснување за ваквите изјави од страна на претседателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Од влада информираат дека повеќе детали околу средбата ќе бидат објавени утре.